Покатастрофалниот земјотрес во Скопје, 1963 година. Главниот план на градот е создаден токму од јапонскиот архитект Кензо Танге, но и од домашни архитекти. Главна карактеристика на овие градби е бруталистичката архитектура, а таков е и случајот со оваа железничка станица, каде доминира сивиот бетон. Ваквите градби може да се најдат на целата територија во државата. Ги има речиси секаде, меѓутоа, истите некогаш биле доста атрактивни, но денес се заборавени, но затоа се запазени во новата туристичка тура на Монументал МК. Монументал МК е дел од Балканска споменична тура, така да се обидуваме да дојдеме во контакт со туристите кои што доаѓаат во регионот за да ги видат ова архитектонско наследство од пред 30 или 40 години, создадено во социјалистичкиот период. Градбите го отсликуваат времето во кое што живееме. Овие градби од пред 30, 40 години баш демонстрираат како луѓето размислувале тогаш. Архитектите направиле згради кои што денеска странските туристи бараат да ги видат. И тоа не е мал бројот на странски туристи што би биле заинтересирани за тоа.